станува збор за проценки кои што се правени по закони кои што повеќе не се на сила. И оваа влада имаше сериозен проблем, наследен, од 2016 година и предходно. И токму заради оваа исплата за која што прашувате, се сменија два закони, Законот за земјоделство и рурален развој и Законот за заштита и спасување. Се донесе нова методологија за проценка на штети, се направија нови елаборати од страна на 29 општини, се формираше нова владина државна комисија со мандат, која што интензивно, постојано работи, и може да кажем дека на последната владина седница која што заврши пред некој ден, во вторникот, овој збирен извештај за овие елаборати и проценки за штетите, вклучително и за штетите од Арачиново во 2016 година, се усвои од страна на владата, се утврди процент од 10% за обештетување, односно вкупниот износ за сите овие штети кои што се проценети од 2016 година до 2018, зашто беше потребно да се смена два закони и донесат низа на прописи и да се формираат комисии, целиот процес и овој законски лаверинт кој што го наследивме е разрешен, донесени се извештаите на влада, елаборатите се усвоени, се работи за износ околу 5 милиони евра кој што ќе биде исплатен. На следната владина седница Министерството за финансии е задолжено да почне да ги подготви одлуките за исплата и овие пари да бидат префрлени на општините, а со тоа и на самите апликанти кои што имаат штета, дали се земјоделци или станува збор за друг вид на штети.